Основните училишта од Кочани веќе ги објавија потребните документи за упис на учениците во прво оделение. Согласно Законот за основно образование, во прво оделение се запишуваат деца родени во 2016 година, кои до крајот на календарската година ќе наполнат 6 години, и деца родени до 31.1.2017 година. Документите за упис во прво оделение ќе се достават во училиштето на денот на запишувањето, а терминот ќе биде утврден од страна на училиштето. Од училиштето информираа дека потребни документи за упис на првачињата се извод од матична книга на родените, државјанство за ученикот, за учениците кои што се родени во странство, лична карта од родителот, старателот на увид, потврда за примени задолжителни вакцини издадена од надлежна здравствена установа, потврда од стоматолошки преглед издадена од надлежна здравствена установа, потврда за направен офталмолошки преглед, преглед кај очен лекар, а за децата со попреченост, родителот, односно старателот, е должен да достави мислење, функционален профил од Комисијата за проценка на деца и младенци за дополнителна образовна, социјална и здравствена поддршка. Уписот го врши комисијата формирана од директорот во закажаниот термин во поканата која што ќе биде доставена на домашна адреса на сите училишни обврзници. Уписите на првачињата ќе започнат од 4 мај.